Министерството за внатрешни работи до Основното јавно обвинителство во Скопје поднесе кривична пријава против СК, 25 години, и ГК, 28 години, од Скопје, поради постоење на основано сомнение за сторено кривично дело неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанци и прекурсори. Кривично пријавените набавиле и инсталирале систем лабораторија за производство на марихуана, наменета за клиенти во Скопје. При претресите во дом во скопската населба Аеродром и во подромски простории, како и во викенд куќа во село Морани, пронајдени се 6,4 килограми марихуана, како и 203 саксии со стебла од канабис. Пронајдена е и друга опрема за производство на марихуаната и кривично пријавените се приведени во полициска станица.